Започнуваме со нова епизода на Телма подкаст Хоризонт, повторно спортска тема. Мој гостин денеска ќе биде легендарниот македонски голман, поранешен репрезентативец Јане Николовски. Јане, добар ден. Добар ден и благодарам за поканата. Поминаа доста години од како официјално разговаравме, како јас како новинар, ти како тогаш тренер на Хоризонт Турново, во еден бараш со Пилистер, наивне после 6-7, може би 8 години повторно заедно во официален капацитет. Моментално си тренер на Победа. Може би твојот матичен клуб во една тешка ситуација во овие моменти во втората лига, без парица, но со млади играчи некако успеваш да најдеш мотивација, односно наоѓаш желба за работа да го вратиш може би клубот на едни подобри патеки. Иако сега за сега во втората лига е тешка борбата за обстанок. Видете, во Победа ситуацијата е алармантна. Во најмала рака алармантна. Не сакам да кажам дека е очајна, затоа што јас и мојот стручен штаб и малкуте луѓе кои што се ентузијасти и се во клубот вложуваме големи, огромни напори за да Победа обстани оваа сезона во втора лига, а што ќе биде понатаму, никој не може да каже. Сега за сега, ниту една институција во град Прилеп не покажи во интерес да помогне на клубот, да му помогне на тие млади деца, кои што се прилепчани прво, второ се кадети и младинци од нашата фудбалска школа. И јас можам слободно да кажам дека сите заслуги за се ова што се случува и овие неколку утакмици кои што не сме ги изгубиле, одат на заслуга на децата кои што даваат се од себе, даваат максимум. И мислам дека ќе се избориме за тој обстанок во втора лига и се надевам дека барем некој ќе покаже интерес понатаму и дека ќе застане Победа на малку поздрави нозе. Да, наистина е жално за еден клуб како Победа, кој долги години беше институција во македонскиот домашен фудбал. Знаеме со кого се играше во европските купови Победа пред едно 10-20 на години, по-добро кажано. Перуджа, Парма, тоа беа надпревари кои беа вистински спектакли за македонската фудбалска публика. Ако не се лажам, Победа со Парма се играше на градски во Скопје. А Перуджа се играше на Гоце Делчев во Прилеп. Наистина е жално кога слушам за такви големи клубови дека се мачат. И во еден разговор пред овој подкаст со тебе, кога се договаравме за твоето гостување, ми изненади фактот кога спомена дека ги организираш тренинзите ради твоите фудбалери кои се уште одат во средно школа. И тогаш некако ми стана јасно дека Победа моментално игра баш со младинци и со кадети во тимот. Видете, кај на своја екипата 80% од играчите се уште средношколци. И мораме да ги прилагодуваме тренинзите врз база на кој кога е на училиште. Значи, ние функционираме како младинска школа. Е, сега, за разлика од младинските школи, ние мораме да ја собериме екипата, да имаме сите заедно тренинг, не можеме да ги делиме во две групи, да тренираме со тие кои се предпладне на училиште попладне тренинг, а со тие кои се попладне предпладне. Така да еден период трениравме од 12 или 12:30, за да можат дечките да пропушта само еден час тие што се попладне на училиште. Тоа беше на нивна иницијатива, затоа што децата сакаја да присуствува на тренинзите. Сега ги планираме тренинзите онака како што ни дозволува ситуацијата. Значи, во зависност, јас ќе бидам искрен, во зависност од тие дечки кои што се на училиште, кој ни е во преден плат за таа недела и кој треба да игра, ние така ги правиме тренинзи за да тие играчи бидат присутни на сите тренинзи во таа такова недела. Така да не е ни малку лесна ситуацијата, меѓутоа тоа е најмал проблем. Најмал проблем, децата и одсуствува од училиште на своја одговорност. Фала Богу, имаме разбирање од професорите и од директорите на училиштата каде што учат децата. Сега за сега немаме некои посериозни проблеми. Јас никогаш не смеам и не можам да ги присилувам децата да дојде на тренинг каде не ода на училиште. Оставам тие да одлучат дали ќе дојде или не. И секогаш... Да, и наистина е малку жално што мора да одберат една таква, да има таква опција, едно или друго. Значи, бидејќи работите не се поставени. Јас не им давам можност да одбира или да кажам, така, мораш да дојдиш на тренинг, сега нема да одиш на училиште. Не, така. Јас имавме ситуација во Кочани утакмицата, играч кој што го планиравме да игра, да мора да биде во вторникот на училиште, ми пиша порака,
на Вибер, дечкото шефа, јас се извинувам, морам да одам на училиште денеска, нема да дојдам на утакмица. Се работи за Ивица Трајковски, дечкото е четврта година средно училиште, последниот надпревар го играше во Прилеп, така да такви ситуации се многу кај нас, затоа што ви кажав, 80% од екипата се деца кои што се уште средношколци. Да, наистина, жално заради тоа што изминати ве години постојано некако и како спортски новинар известувам за непријатни информации, односно непријатни приказни од големи клубови на македонскиот фудбал. Еве сега во овој случај е победа лани, многу често известував и за фудбалскиот клуб Вардар како нели најтрофеен македонски клуб кој беше во една исклучително тешка ситуација минатата година и предминатата година, сега можеби нешто подобро. Сега еве победа оваа сезона се мачи со финансиите па и на организацијски план. Ти мислам дека тука помагаш најмногу заради тоа што си дете на победа, мислам дека од многу млад беше во првиот тим на победа, тука ја започна твојата кариера. Па да, јас сум од мојата 15 годишна возраст прво тимец на победа. Мојото деби беше на моја 17 годишна возраст, уште во бивша Југославија, во таа трета Југословенска лига. Јас само ќе кажам дека татко ми, мојот покоен татко, беше и фудбалер и капитен на победа и тренер на победа. Син ми има играно за победа, сега е во Каменица Саса, така да ние веќе три генерации, мојата фамилија е врзана на секаков начин со победа. Така да, јас уште при мојето доаѓање како тренер на клубот дадов една изјава дека некогаш срцето е пред разумот. Значи, нималку лесна беше ситуацијата кога јас се нафатив да бидам тренер на победа, меѓутоа јас можам да се носам со таквите ситуации. Имам доволно голем бекграунд за да ги издржам сите притисоци и сите критики. Сега за сега ги нема, фала Богу, луѓето ја разбираат во Прилеп, Препската публика доста добро знае да цени во каква ситуација е клубот и што се ние правиме за да клубот го оставиме во втора лига. Пак уште еднаш ќе повторам, ова што го прават децата мои, аз така ги викам, е за секоја пофалба. Само јас ќе кажам еден податок дека во победа последната плата е дадена во август месец за јули. Нема да ги броиме колку месеци се досега, меѓутоа се многу и тоа е жалосно за еден град како Прилеп, кој што некогаш важеше за најфудбалски град во Македонија, кој што процентално во бивша Југославија по глава на жител беше на трето место по публика и по посетеност на тие фудбалски надпревари, ние дојдовме во една ситуација сега да немаме ништо во клубот. Буквално ништо. Значи, во клубот има двајца луѓе, директор и секретар, двајца економи, кои што ако не се таму, нема кој да не испери за да имаме опрема за тренинг, јас и мојот стручен штаб. Така да, јас ја памтам победа во многу полоша финансиска ситуација од ова. Меѓутоа, организацијски мислам дека никогаш не била победна и дека до толку може во Прилеп да е незаинтересираноста на ова ниво за фудбалски клуб како победа, кој е бренд на градот, не можев да верувам. Да ми кажуваше некој пред неколку години дека ова ќе се случува со победа, немаше да верувам. Навистина, жално и нереално во некои моменти, затоа што секогаш кога сум растал со македонскиот фудбал и кога сум бил доста мал како навивач, знам дека клубовите се плашеа кога одеа во Прилеп, дека кој да бил шампион, не знам, во времето и Силекс, и Вардар, и Слога, и Магнат, каде што бранеше своевремено и ти, дека кога се одело на гостување во Прилеп, никој не можел да смета ниту на бот, ниту на трибода, без разлика дали победа била при врвот или некаде при дното или средината на табелата, се знаело Прилеп плюс публиката правеше голем притисок, а и фудбалскиот клуб навистина секогаш имаше квалитетни играчи. Се сеќавам на една генерација Тони Наумовски, Маријан Стојковски, Манта, беше на Николче Здравевски. Да не ги броиме пошто ќе заборавиме некој. Да, некој ќе тие тројца ми останаа како победа имала одлична екипа. Значи победа и кога била во тешка финансиска ситуација, победа имала добри играчи и добра екипа. Така да сега сме далеку од тоа ниво, далеку, прво на организацијски план, финансиски нема ни да го споменуваме, пошто сме катастрофа. Меѓутоа, има играчи кои што се
доста квалитетни, доста перспективни, на кои што треба да му се обрне внимание и кои што мислам дека сите ние допрва ќе се гордееме со тие играчи. Јас се надевам дека нив, дел од нив ќе бидат и репрезентативци, имаме мал дел кои што се во тие селекции у 17 и 18, мислам дека ќе ги имаме уште повеќе. Прилепот секогаш важел за град, победа важела за клуб со авторитет, со реноме. Јас сум играл против победа и за победа пред 15-16 илјади гледачи. Една од тие утакмици е победа Пелистер, кога јас бранев за Пелистер на мои 20 години. Наредна утакмица која што сум ја бранил во Прилеп пред 16-17 илјади гледачи е победа Слога, финале на куп, мислам дека беше 2000-та година, баш пред некој ден. Главниот судија на тој меч, Ангел Бунгуров, имаше пуштено едно видео на Фейсбук со шансите... Тој ја судеше утакмицата? Да, Ангел Бунгуров беше главен судија. Со шансите и головите кои што беа, резултатот не беше реален, ние победивме 0-6, меѓутоа беше една егал утакмица пред една прекрасна атмосфера, која што, за жал, одамна ја немам видено на нашите фудбалски терени. Нешто... Особено и во финале на куп, некако стана театар финалето на куп. Па финалето на куп, нели, последниве неколку години финали на куп играат екипи кои што немаат баш многу публика и се игра на градски стадион или и на ФФМ, така да е далеку од тоа што треба да биде. Тогаш за прв пат, јас мислам, во македонската историја фудбалска се играше на домашен терен на еден од финалистите. Да, често се играше на градски. Често се играше на градски, имаше финали на кои што се играе во Струмица, меѓутоа се играло победа Цементарница, например, или некое такво финале. Меѓутоа, победа Слога Југомагнат во Прилеп, мислам дека е еден единствен случај. Па мислам дека последно финале каде што имаше многу публика беше 2006 или 2007 Шкендија Македонија Ѓорче Петров на градски. Тоа едно дерби. Се сеќавам на тоа, на тој надпревар, бидејќи оној еден гол на Фичо Ивановски, на Филип Ивановски за Ѓорче беше фантастично интересен, еден соло продар. Мислам дека, ако не се лажам сега, да може би изборам на памет премногу, мислам дека тоа беше последно финале во куп кога баш имаше кога, публика. Кога публика. Баш имало фудбалска атмосфера. Да, публика, да. Видете, баш имаше коментари доста на оваа објава на Бунгуров. И во еден мој имаше еден мој коментар каде што кажав јас дека беше фантастична атмосфера, дека беше прекрасно да се игра на тој надпревар и дека од тие две екипи, победа и Слога и Магнат, имаше барем 7-8 репрезентативци. Да. А денеска ние од цела македонска фудбалска лига, права, го имаме во нашата репрезентација Игор Алексовски како трет или четврт голман, дечкото, не знам како му е статусот таму во репрезентација. И тоа за мене е нималку пријатно. Затоа што ние имаме квалитетни фудбалери во македонска лига, или пак треба да се замислиме зошто немаме квалитетни фудбалери, кои што би биле кандидати за репрезентација и кои што на некој начин би придонесле за успесите на репрезентацијата. Па, тука е веќе давам едно кратко моје мислење. Мислам дека не е намерно тоа од страна на селектор Благоја Милиевски. Мислам дека нема доволно квалитет. Не викаме дека е намерно. Јас зато реков, јас мислам дека има квалитетни фудбалери, меѓутоа ако ги нема, треба да се запрашаме зошто ги нема. И зошто нивото на тој наш македонски фудбал е таму кај што е. Гледаме сите наши соседи веќе со брзи чекори не поминаја. По квалитет, по инфраструктура, организацијски и така натаму и така натаму. Значи ние не само што тапкаме во место, ние почнавме се враќаме назад. Да. Ние почнавме со сериозни чекори да се враќаме према назад. Значи ние на место да го дигнеме квалитетот и нивото на нашиот фудбал, ние почнавме да се враќаме назад, што воопшто не е добро. Пред да зборуваме малку повеќе за македонскиот домашен фудбал, пред се потоа и за репрезентацијата, нормално, бидејќи спомена дека си бранил и против победа на како член на Пилистер и на Слога и го Магнат, како беше чувството да се брани против својот тим и против таа публика која, нели, многу добро те познава? Видете. Знам дека публиката во Прилеп знае фудбал, но е доста незгодна за гостувањата. Дали имаше нешто против тебе или? Никогаш не сум имал никаков проблем со прилепската публика. Јас секогаш кажувам дека во Прилеп има публика која што разбира фудбал. Луѓе кои што вистински разбираат фудбал и кои што знаат да наградат и противничка екипа кога е фер, коректна и кога е подобра од победа. Никогаш
сум играл многу надпревари против победа, никога сум немал проблем со публиката, најверојатно затоа што сум воспоставил таков однос и што сум бил коректен и на терен, секогаш, и на дворот, секогаш и секаде кога се работи за победа и за Прилеп. Македонскиот фудбал секогаш некако ни е болна тема кога го зборувам и репрезентативниот и домашниот фудбал и како што напоменати претходно, одиме наназад. Е сега, дали тука проблемите треба да ги бараме како организацијски, како во највисокото тело што раководи со фудбалот, фудбалската федерација на Македонија? Дали треба да гледаме во сите клубови поединечно, во приватниот сектор? Дали треба да гледаме во сите оние кои работат во македонскиот фудбал, вината да ја бараме таму? Или сето тоа е некако општ проблем на македонското цело општество, бидејќи не само во спортот, да бидеме реални, тапкаме во место и на некои некаде во некои делови од општеството одиме, како што кажа и ти, наназад. Но кој е првиот и најосновен проблем на македонскиот фудбал? Ако се реши тој, дали би можеле да одиме напред? Според тебе? Според мене најголем проблем е инфраструктурата. Значи, ние имаме терени катастрофално лоши, каде што е невозможно да се игра фудбал. Значи, невозможно е да се игра фудбал како сениорски фудбал. Не правиме муабет за тоа што треба се случува во пионерско-младинските школи или во ние приватни школи кај тренира децата. Значи, ние немаме, јас мислам дека немаме ниту еден клуб, освен Вардар, и не знам дали е на Вардар тој тренинг центар или е на господинот Самсоненко, негова приватна собственост. И таму е малку сива зона, бидејќи Вардар сега го доби на користење, дел е општината тука. Супер, го добил на користење и има кај да, и има кај да тренира. И тоа е одлично. Долани немаше. Ние немаме ниту еден клуб кој што има помошен терен или, не дај Боже, два-три помошни терени каде што би тренирале и сениорите, и младинците, и кадетите. Значи, ние имаме обично, ние во Прилеп имаме еден терен, градски стадион, има терен на могилата на кој што, не знам јас, кој го користи. Не е вештачка, е природна трева, терен од Агенција на спорт и млади, да, пред неколку години кои што се пуштија 50-ти на терени из Македонија, не знам ни кој го одржава, ни, немам поима што се случило, затоа што ни одиме таму ние да тренираме, и имаме еден терен со вештачка треба, каде што тренираат, не знам, 12 екипи, валјда, немам поима, и женски фудбал, и приватните школи, и нашата цела академија, ако можам така да ја наречам, која што е неколку 8-9 генерации, не знам колку се. Значи, тоа се голем број на деца. Значи, сите трениран на тој терен со вештачка треба. Ако ги бараме проблемите, зошто ние тапкаме во место или се враќаме наназад, за мене прв и основен проблем е инфраструктурата. А дека треба да ги бараме проблемите на сите овие места кои што ги кажа ти, треба да ги бараме на сите места. Значи, почнувајќи од Фудбалската федерација, која што може најмногу да придонеси околу инфраструктурата, тоа е моје мислење, не ги знам математиките, не знам колку има буџет, меѓуто сигурно има голем буџет, каде што би можеле да се одделуваат некои средства и да му се помага на клубовите еден по еден. Јас не знам држава која што направила 47 терени наеднаш или стадиони, се прави еден по еден. Како што може да се одделува средства, така може да се следува полека фудбалските центри, кои што во тој момент клубови котираат повисоко, да се почни од нив. Ако треба на Вардар да му се направи помошен терен, прво да му се направи на Вардар, ако треба на Шкендија да се направи на Шкендија, меѓуто еден по еден да почне клубовите да се средува барем со таа инфраструктура. Е сега, компаниите кои што би помагале, тој приватен сектор, кој ќе покаже обштествена одговорност, тоа е веќе друга тема. Тука веќе федерацијата не може да влие. Федерацијата не може на сила да му каже на некоја фирма или компанија или некој приватник, ти мора да финансира се во победот и не знам што ќе ти се случи. Не, треба да има интерес кај нив пред се за да почне да финансира во клубовите. Се чини дека во минатото имаше многу поголем интерес од приватниот сектор, бидејќи секој клуб некако беше држан од некоја голема компанија. Сега не е местото да именувам нели компанија, но така делуваше. Можеби не сите клубови, но оние што беа поголемите клубови беа релативно стабилни финансиски и оделуваа добри средства, бидејќи имаше и квалитетни странци игра и, како што кажа ти, и репрезентативци. Многу од репрезентативците што можеа да одат во странство, можеби остануваа во домашно првенство, да речеме за некоја сума која е приближно иста. Јас имам на неколку пати во разговор со и со колеги и со мои пријатели лични, приватни, јас имам кажано дека ние ќе ги бараме
Рафет, Ацуле, Батеване и компанија, кои што во тоа време ги држаја клубовите или финансираја во клубовите. Како тие се снајдуваја, си знаја самите тие. Меѓутоа, дека имаше периоди кај што тие клубови функционираја беспрекорно, тоа беше така. Ние сега немаме такви луѓе ентузијасти, такви луѓе бизнисмени кои што ќе се вложат 100% во клубовите. И јас мислам дека има еден момент кој што е многу битен за таа работа, тоа е моментот кога почне општините да се мешаат во клубовите. Да не кажам кога почне политиката да влегува во клубовите. Тоа беше оној момент на трансформација на акционерските. Ние сега гледаме дека ретко кој клуб во Македонија не е подпомогнат од општински пари. И ако ги нема тие пари, треба да има некој здрав бизнисмен како Дестани во Шкендија или не знам некој друг во друг клуб од Беса, човекот не знам никако се вика, кој што го држи сам клубот, го финансира, слушнав дека спремали стадион да градат. Значи тие луѓе се за поздравување. Меѓутоа, за жал, ги има многу малку. И некако сите се научивме ние да поидеме ке градоначалникот и тој сега ќе ребаланс на буџетот ќе се направи и ќе ни дај општината пари и ние ќе функционираме. Меѓутоа, ние, конкретно ние во Прилеп, победа во изминатите година и половина, клубот има добиено од Община Прилеп 250.000 денари. Јас во една прилика, јас сум секогаш искрен и немам што да кријам, нити имам проблем со тоа, нити имам проблем со некого. Јас тогаш му реков, ко разбрав колку пари пуштил Обштината за победа, јас му реков на Благојче Гешовски, јас да бев на твоје место, ја ќе му ги вратев парите назад. Значи, секундарно, како ги добивам на сметка, така ќе му ги вратам назад. Фала ви за помошта, не треба, многу е. Не можеме да се снајдиме со толку пари, мислам, тоа е срамот. Веројатно примата е. Срамота, 250.000 денари е срамота. Подобро не давај ништо, кажи дека нема можност ова година општината да оддели од буџетот средства за фудбалот и завршена е приказката, готово, нема никој ништо да ви замери, немате и крај. Знам турнири за мал фудбал кои имаат поголем награден фонд од тие пари. Во Прилеп беше награден фонд 300.000, мислам, денари турнирот, во кој што еден од организаторите е локалната самоуправа и Општина Прилеп. Значи имаше, мислам, 300.000 денари награден фонд. Мислам, малку е чудно и смешно, каде што гледаме општини кои што не се побогати од Општина Прилеп, одделуваат 10, 8, 12 милиони. Имам јас една информација, нема да ја споменувам општината и клубот, информација дека клубот има до јуни на располагање од Општина 14 милиони денари. Сигурно дека таа Општина не е 114 пати побогата од Прилеп, па му овозможила на клубот да располага со такви средства, него има желба, волја и интерес кај водечките луѓе на таа општина да му помогнат на клубот и да го исправат и да го донесат на едно ниво на кое што бил претходно и таму каде што припаѓа. Да, тоа се интересни бројки кои, искрено, лично моје мислење е дека општините кога влегува во клубовите малку се промени начинот на кој функционира македонскиот фудбал, па и спортот воопшто. Може би општините треба да помагаат финансиски, бидејќи се дел, нели, клубовите од тие општини, луѓето кои се во таа општина, се дел од и клубовите и општината, треба да помага, но мислам дека не треба да бидат главни спонзори и одлучувачи како треба да функционира еден спортски колектив во случај победа, да речеме, во овој случај. Моје мислење е дека оној кој што инвестира на било да, кој треба начин, да има свој треба да има свој удел во функционирањето и донесувањето на одлуките. Но може би не главен. Меѓутоа, еве еден пример, јас го имам спомнато и претходно, во Битола општината одделува, не знам точно колку, одделува средства за Пелистер, меѓутоа нивниот градоначалник постави на функција луѓе кои што се луѓе од спортот, од фудбалот. Значи, еден Митко Стојковски, Тони Мицевски, Саше Здравески, Ванчо Мицевски, Бруно Пресилски и да не ги редам сите други кои што се во клубот. Значи, општината одлучила, донесла одлука дека во тие луѓе има капацитет да го водат клубот и е оставено да го водат клубот тие. Mm-hmm. Не дека општината не делува и дека е скрос тргната на страна, меѓутоа, одговорноста и одлуките се оставени на тие кои што
го водат моментално клубот. Таков треба да биде примерот и на другите општини. Ние имаме во многу ситуации општината е, да речем, 50% од средствата или од буџето на клубот го обезбедува општината и општината поставува нивни човек. Нели зависи кај настакаво да работите, зависи кој е на власт, ако е ВМРО, од ВМРО некој кој што барем малку од малку разбира од фудбал или воопшто ништо не разбира фудбал. И тој ги носи одлуките, не некој кој што е компетентен за тоа. Значи да не бидам погрешно сватен, не дека ако не дека за да го раководиш еден клуб треба да имаш фудбал играно, меѓутоа треба барем малку од малку да имаш основно познавање на таа проблематика. Да. Тоа е исто се јас да земам да направам байпас операција. Имало на YouTube. Вика, може, пошто сега има на YouTube тренинзи, гледам многу тренери има родители кои што ги тренира своите деца, видел на YouTube тренинзи. Три тренинзи, излегува со син му и заедно тренира. Викам, добро е, можеме ние бел мантил да облечиме, пошто на YouTube има операција байпас како се прави, да почнеме правиме операции. Значи не треба да ги мешаме работите, целта на муабетот ми е таа. Не треба секој секаде да се меша. Треба да се знае кој за каде е кадарен, кој каде може да допринеси и кој каде може да има успех. И така да се раководим и така да ги тераме работите. Ги се навратам малку сега лично за твојата кариера и голманска и тренерска. Зошто тренерската работа? Нема многу голмани кои се одлучуваат да бидат тренери. Во минатото прославените тренери, веројатно Дино Дзов ми текнува сега во прв момент и Валтер Дзенга како големи тренери. Не е многу чест случајот кога голмани стануваат тренери. Од каде се појави таа твоја желба да бидеш тренер? Иако има интересна, да речам, констатација дека голманите најдобро го гледаат теренот од својата позиција во текот на кариерите и поставувањето на играчите. Па вака, јас мислам дека клучно што јас обрав да бидам тренер, а не тренер на голмани, беше во тие години кога јас завршив со мојата фудбалска кариера, кај нас во Македонија, таа работа тренер на голмани беше многу подценета. Mm-hmm. Значи, кај нас тренерите на голмани и голманите се третира на овој начин. Земете ги топките, одете позади гол вие. Обично, секогаш по старите топки, тие искинатите беа кај голманите, нели по новите да тренира фудбал, како голманите да се од другата екипа, противничката, некако да се дел од екипата. Еден од факторите што јас одлучив да не бидам тренер на голмани, беше тој. Ако малку од малку беше по ценета и по почитувана таја позиција тренер на голмани кај нас во Македонија, сигурно дека јас ќе сум се одлучил во она што може би многу повеќе го знам и го разбирам од тоа што денеска го работам. Така да, желбата да се биде тренер, јас мислам дека ретко кај кои фудбалери па и голмани не е присутна. Јас знам многу малку мои пријатели, другари, колеги, бивши фудбалери кои што рекол не, јас со фудбал па нема шанси. Значи кај сите постои желба да бидат пак во она што го работеле години. Јас сум од својата 12-13 година со фудбал. Сигурно дека на 36 кога завршив со кариерата, не реков шанса нема, него одма почнав да одам на лиценци и почнав да ги учам тие работи и може би и тој има голем удел што одлучив да бидам тренер. Јас лиценците што ги земав првите две и Б и А, ги земав со голмански тренинзи, затоа што едукативниот центар сака да видат некој тренинг голмански кој што јас сум го работел во екипите каде што сум настапувал во странство. Значи јас како прв тренер или како главен тренер или тогаш имаше првата Б лиценца, беше за работа со млади категории, сум полагал со голмански тренинг. Mm-hmm. Така да, доколку гледам сега се изменуваат работите во тој поглед, пошто малку и главните тренери се малку поотворени за соработка, не се, јас како што кажувам, пред 30-тина години вие голманите бегајте на страна, него веќе малку почнува тоа да личи како една екипа и тренерот на голмани има удел и во стварањето на тимот и во делот тактиката и така натаму, и мислам дека за тоа барем сме на добар пат да ги вклучиме и голманите и тренерите на голмани да бидат како дел
и како што се дел од тимот. Дали тоа се должи на овој модерен фудбал каде што сега гледаме во големите екипи, голем дел од тренерите бараат голманите да играат добро со нога, значи да бидат во некој момент вистински либеро, како во минатото таа позиција либеро која сега веќе ја нема во модерниот фудбал, но да бидат еден дел, еден момент на либеро каде што нели се почнува акцијата буквално од голманот со низок пас или долг пас. Сигурно дека има влијание, значи гледаме ние оваа револуција фудбалска која што јас мислам дека ја направи Гвардиола со Барселона, значи секој напад да почне од задната линија, ако имаш голман кој што не знае да игра фудбал и не знае да игра со нога, е невозможно да ги почнуваш тие акции од последната линија. Ако се сеќавате Гвардиола кога дојде за тренер во Манчестер Сити, да, прво, голман, што голман беше Харт, прво го смени Харт и можам словно да кажам му ја уништи кариерата на дечкото. Зошто? Затоа што не знаел да игра со нога. Во неговата фудбалска филозофија, подобро во неговите размислувања, подобро да имам голман кој што е малку понеквалитетен како голман, меѓутоа да биде многу подобар во игра со нога. Така да сигурно дека има тоа дел. Јас сум модел на пилот семинари за тренери на голмани во Даблин. Бевме една година. Каде што токму на оваа тема се разговара, каде што тека треба да се вклуча и тренерите на голмани да бидат дел од тренингот, значи да му се дај еден дел од тренингот да го работи и тренерите на голмани. Сега за сега кај нас тоа е невозможно. Прво затоа што терените не се доволно добри кај голманите околу оние голмански простори секогаш се ископани и тешко е дека голман може да одигра добар пас. Се трудиме да се прилагодиме на она што го имаме како инфраструктура. Сигурно дека тоа не е задоволително. Меѓутоа да се надеваме дека ќе биде поинако. Меѓутоа ова што кажавте, сигурно дека и тоа има голем удел за да малку му се даде на важност на тренерите на голмани, на една позиција која што беше доста подценета. Јане Николовски ќе беше добар голман сега во овој модерен фудбал со игра со нога? Ајде, нема да бидам скромен, ќе кажам моје лично мислење. Значи, Јане Николовски како голман, гледајќи ги сега овие надпревари кои што се играат, гледајќи ги голманите што работат, јас мислам дека Јане Николовски беше малку пред времето. Затоа што јас бев еден од редките голмани кои што се понудуваше уште тогаш на игра да му помогне на одбраната на таа игра со нога. Фала Богу, јас играв добро и фудбал, така да имав добра лева нога, десната беше само за гаста стегање за кола, ама левата нога ми беше добра и знаев добро да играм фудбал, така да сигурно дека добро би се снашел во овој модерен фудбал, каде што голманите имаат по 50-60 контакти со топка, што за наше време беше незамисливо. Јас сум од таа генерација која што 92 година, мислам дека се донесе правилото, или 91, 92 мислам дека беше, се донесе правилото за на повратна топка голман да нема право да ја фати топката со рака. Така да, јас во тој период бев негде на мој 18 години, така да и тој период го имам поминато како голман, меѓутоа со тоа немав проблем, како што кажав. Кариерата имам почнато како фудбалер, не како голман, така да немав проблем со таа работа. Интересна е твојата голманска кариера. Во Македонија победа Пелистер, Слога и го Магнат. Неколку интересни клубови во странство, во Бугарија, во Кипар, во АПЛ Бранеше, но најинтересно во твоето CV ми е она екскурзија, добро, може би грубо звучи екскурзија, но она и твој трансфер во Иран. Како се одлучи на таков чекор и зошто ние може би имаме малку поинакви размислувања за Иран, но тоа е голема фудбалска нација? Видете, на крај испадна дека е вистинска екскурзија, затоа што јас во Иран не бев дел од тимот нити една секунда. Да. Бев таму некои 10 и пол месеци. Тренирав само. Нели она наше популярно ТНТ, тренирам, не играм, тренирам. Таа ситуација мене ми се случи во Иран. Појдов таму, беше добра понудата која што имав од Персеполис. Персеполис е најголем клуб во Иран, има многу бројна публика. Мислам дека таму работите за мене се тргнаа во погрешна насока на самиот почеток. Значи, јас појдов на 3 дена пред големото дерби Персеполис Естеглал. И сите во клубот брзаја да ме регистрира, да добија сертификат за да се
дојди се на време документи за да можам јас да ја бранам таа утакмица. На крајот од сето тоа, менаџерот на клубот Али Парвин, му го памтам името и презимето, одлучил дека за прв натпревар пред многу публика дека треба Јане да не биде делот од првиот тим. Таа утакмица заврши 0-0. Голманот кој што беше тогаш горе-долу одбрани солидно, по 2-3 кола стана и дел од репрезентацијата на Иран. И имаше една друга работа каде што од менаџерот на клубо имав барање за финансиски надоместо како сакам да бранам. Јас му кажав дека во мои 15-16 години како професионалец цел живот земам пари за да бранам и не мислам да давам пари за да бранам. И ми кажа дека тоа што окей, мојот менаџер кажа, ако не платиш нема да браниш. Викам окей, супер се. Јас пари не давам, ако мислите дека не треба да бранам, не и кога ни на клупа не бев на ни еден натпревар за Персеполис и испадна точно како што кажат и екскурзија која што на крај се заврши добро затоа што успев да побегнам од Техеран пред да ми истечи визата затоа што немав работна дозвола, успев да помогнам да побегнам од таму да си дојдам на време во Македонија и после неколку месеци ми се отвори прилика за Славен Белупо и работите тргна во малку подобра насока. Сакав уште еднаш само кратко за Иран, знам дека очигледно не е некое добро искуство, но ме интересира бидејќи имам гледано хајлајтс од тие дербија на Персеполис, навистина на стадионот 100.000 луѓе, некако атмосфера, делува дека иранците онака баш се фанатици за фудбал. Иранците го сакаат фудбалот. Самиот факт што на Азади стадионот на еден натпревар има по 100-110.000 гледачи говори дека има голема заинтересираност. Се сеа во поново време му дозволи и на жените да идат на стадион. Во моје време, јас кога бев таму, немаја право жените да доаѓаат и да гледаат фудбалски натпревар. Така да е се поголем интересот, вложувањата се многу големи. Уште кога бев јас таму, Персеполис имаше свој тренинг камп, не бог знае каков, меѓутоа имаше свој тренинг камп. Стадионот на кој што се игра утакмиците е тој и од Дестеглади и од Персеполис, тие се двата најголеми клубови во Иран. Меѓутоа условите се далеку подобри од кај нас, а за вложувањата не сакам ни да разговарам. Значи во моје време во Саба Батери дојде тренер Мустафа Денизли и Мустафа Денизли имаше $1 милион годишна плата, од кој што знам дека 200.000 му беа даени кеш пари и мојот пријател Бен преку неговата банковна сметка парите се пуштаја во Турција за пошто беа даени кеш, мораше да помина преку сметки за Мустафа Денизли да си ги земи парите. Значи, зато од таја приказка знам точно и трансферот колку му беше и како човекот ги зеде парите. Кај нас јас до сега не знам некој да зел $1 милион, ни близко до тоа. Се надевам дека некогаш ќе дојдеме барем на 30% од овие $1 милион да се заработува кај нас во Македонија како играчи и како тренери. Уште едно прашање за Иран. Како беше животот во Техеран во таа земја тие 9 месеци? Мене беше многу убаво. Јас, Техеран е голем град, негде 6-17 милиони најмалку. Во Техеран има трговски центри, има ресторани, италијански, мексикански, бразилски, имаш храна каква сакаш. Нема дискотеки, нема забави, тоа е забрането со закон во Техеран, меѓутоа и тоа го има на црно. Луѓето си прават приватни журки и забави. Алкохол нема во продажба, меѓутоа и тоа го има на црно, така да се има, само ние не знаеме. И јас мислев дека ништо нема во Иран и во Техеран, меѓутоа кога појдов таму, има среќа да налетам на пријател, на заеднички со Саше Илич, кој што од претходно беше близок со него, и кој што човек многу не излезе во пресрет, и со него ни беше многу поинтересно отколку да бевме сами. Значи имаше дружба, имаше Хрвати, јас бев заедно со Илче Перески од Струга, кој што исто беше во сегашен тренер на Караман, кој што исто играше во Персеполис. Така да животот, освен што нема тие забави, дискотеки, по ништо не се разликува од кај нас. Значи огромни молови, шопинг центри, ресторани, нема никаков, се функционира најнормално. Имаше и долга репрезентативна кариера. Долго време беше и број 1 на македонската фудбалска репрезентација.
Ако не се лажам, сега не проверив точно пред разговорот, но мислам дека ти бранеш рано и дуел со Холандија тука 2-2 во Скопје? Да. 2006 беше? Па мислам дека беше, не се сеќавам. Не. Сега чека, после таа утакмица јас поидов во Иран, значи тоа е 2004. Да, 2004 октомври месец, мислам дека беше. Да, значи 2-2 Холандија и пораз од Андора од 1-0 на ренната среда, најголемиот. Тоа сакав, тоа ми беше следното. Најголемиот срам и нешто кое што не можам никако да си го простам во животот, кружија разноразни муабети, како таа утакмица била наместена, па не знам делот некои бивши фудбалски работници тогаш актуелни, како доаѓале према Андора, така уплаќале по кладилници пари затоа што знаеле дека ќе биде наместена утакмицата. Јас одговорно тврдам, затоа што бев дел од тој надпревар, дека немаше ништо такво, едноставно можеби ние играчите малку непрофесионално изгледавме после надпреварот со Холандија и нашиот однос после надпреварот со Холандија се до моментот на надпреварот со Андора. И она што се случи, јас уште еднаш ќе кажам дека е, мислам дека најголем срам за македонскиот фудбал. Мене ми е многу жал што јас бев дел од тоа. Меѓутоа бевме сите ние кои што игравме. Јас не играв сам шах па изгубив, него сите тие кои што настапивме на тој надпревар. Мислам дека се уште не можеме да го заборавиме тој надпревар. Али одговорно тврдам дека немаше никакви местенки, затоа што јас јавно би прашал која е цената што би ја добил еден фудбалер за да ја продаде својата држава, да ги продаде своите пријатели, против својата Андора, фамилија, може да биде и против Бразил. Јас јавно прашувам, која е цената за еден фудбалер или било кој спортист да ја продаде државата, си ја продаде фамилијата, пријателите, другарите и така натаму. За мене нема цена, може би за некого има, за мене не. И на тај надпревар ние имавме до, ајде нема да претерам, до 25-та минута 5-6 зицери кои што ги промашивме и после тоа колата тргна низбрдо и ни се случи хаварија. Хаварија која што не можевме си дојдеме на себе долг период. Ке те навратам, рече, може би периодот помеѓу надпреварот, односно завршувањето на дуелот со Холандија, тие 2-2 во Скопје и почетокот на Андора, се случи премногу опуштање или премногу славење на тој бод со Холандија? Видете, ние прославивме со Холандија како да се пласиравме или во најмала рака како да се пласиравме на европско или на светско првенство или како да освоивме европско или светско првенство. Значи, имаше една атмосфера славеничка за тој бод со Холандија, која што е нормално да ја има после нерешен резултат, меѓутоа не во толкава мера. Значи, тогаш организирано цела репрезентација поедовме во Уранија, кај покојниот Чичко Ставре, и таму имаше жива музика, и таму имаше нормално и понекоја чашка алкохол, меѓутоа мислам дека ние малку претеравме во сето тоа славење, и може би и раководните луѓе кои што нас не беа предпоставени, може би повеќе простор ни дадоја отколку што требаше, затоа што знаеме ние како, јас сум сега тренер, јас знам како да тие работи, сум бил на двете позиции, таму и ваму, и знам како би функционирало тоа кога би бил јас. Е, сега ние тогаш имавме абсолютна слобода, немаше во колку сато да се дојдеме во хотел, немаше ништо, значи едноставно ни се даде премногу слобода која што ние како фудбалери ја злоупотребивме. А мислам дека наредниот ден во 11 тргнувавме за Андора. Е, сега можете да замислите последна исцрпувачка утакмица. Исцрпувачка вечер? Исцрпувачка вечер, тргнуваш на исцрпувачко патување, дел автобус, дел авион. И мислам дека и тоа имаше големо влијание за тој резултат со Андора. Да, навистина штета што тој надпревар ќе остане така една црна дамка во македонскиот фудбал, но можеби беше лекција малку работите да се променат од тој надпревар па натаму. Барем пристапот кон репрезентацијата.
бидејќи и ти понатаму беше дали имаше некоја промена во односот после тие надпревари малку да се биде построг, да се биде попрофесионален. Па видете, јас мислам дека не постои репрезентативец кој што не е професионален кога ќе дојде игра за репрезентација. Дека имало инциденти, ги имало и ќе ги има. Меѓутоа тоа е ретки случаи. Дека треба секогаш за репрезентација кога се доаѓа од било каде да се дава максимум и да се биде дисциплиниран, тоа е повеќе од сигурно. Имавме ние, јас викам, спорадични престрелки, кај што имаше одредени инциденти што не би смело да се случува во национални тимови, меѓутоа кажав, ги имало и ќе ги има тие работи, е сега останува на совеста и на пристапот на фудбалерите како тие ќе се однесуваат кога идат за репрезентација. А несомнено е дека на секој надпревар секој дава максимум. Тука едно со друго нема да ги споредуваме, затоа што надпреварот е надпревар, меѓутоа има и на друга работа, ако не си посветен и ако не си максимално спремен пред надпреварот, не знам дали ќе бидеш спремен да дадеш 100% за време на тие 90 минути. Во репрезентацијата бранеше на доста надпревари 38... Околу 30 некаде. 27 официјални и некои неофицијални, така натаму. Дали... И многу повеќе на клупа. На клупа? Да. Со кого делеше тогаш минутажа? Со покоен Петар Милошевски, мој драг пријател. Петар Милошевски. Еден Нуреддиновски не беше и тој период? Еден Нуреддиновски беше во тој период пред мојот крај. Пред крајот на мојата репрезентативна кариера беше еден, беше Пачовски со нас. Јас сум бил и со Филевски. Значи ти си долго време околу 10 години. Јас бев од 2000-та до 2009-та до Норвешка, со Норвешка ти е последна надпре. Не, со Шкотска, извини. Последна е со Шкотска, после утакмица со Шкотска се повредив на наредниот тренинг во неделата и со Норвешка бранеше Пачовски, не јас. И јас мислам дека тоа беше последно што имам брането за репрезентација со Шкотска. Кој е најголемиот надпревар што го бранеше за репрезентација? Тој со Холандија или мислам дека и бранеше и со Англија? Англија, Македонија, на Олд Трафорд. Да, 0-0. Тоа е најголемиот, а најдобар мој надпревар со репрезентација е Еквадор Македонија на стадионот на Гетафе. Сега сакав да те прашам за тоа. Прво за Англија, потоа ќе те прашам за со Еквадор. Со Англија тој надпревар 0-0 беше тежок дефинитивно за еден голман. Јас да ти кажам, воопшто не беше тежок. Не? Не. Јас тогаш бране во Хрватска за Славен Белупо и бевме во иста група со Хрватите. Јас бев убеден дека нема да изгубиме од Англија, затоа што Англија беше тогаш во една мала криза со сите тие големи звезди, кои што ги имаја во репрезентацијата. И пред да дојдам на тој собир и на моите клубски колеги во Хрватска, му кажав дека ние нема да загубиме на тој надпревар и бев сватен малку климаво, нели, ај се вие Македонија, нема Олд Трафорд и така натаму и така натаму. Меѓутоа испадна онака како што јас предпоставив. Ме прашуваат што би правел сега ти на Олд Трафорд. Ја викам че уживам. Два сати имам за уживање. Може би сега и никогаш повеќе и не се ни случи уште еднаш во мојата кариера или во мојот живот да бидам на Олд Трафорд како публика, а не како актер на терен. И јас вистински уживав во тие некаде околу 2 часа и 15 минути со се загревање и надпреварот, вистински уживав и ја имав таа среќа да надпревар заврши 0-0. И мислам дека и после Англија, да кажам дека нареден надпревар беше Андора и заврши 0-3, значи не беше ситуацијата како после Холандија, него најверојатно, пошто поголем дел од репрезентативците бевме и на двата надпревари, најверојатно дека излековме повука од првото гостување во Андора и малку посериозно ја сфативме работата и наредниот надпревар заврши 0-3 со Андора. Така да имавме успешен старт на едни квалификации. Го спомена надпреварот со Еквадор, тој пријателски надпревар пред светското 2006 е летото. Да. И се сеќавам на тој надпревар специфично најмногу за тоа што не знам ти дали знаеш, не спомнавме пред овој разговор дека беше Play of the Day на CNN. На CNN, да, знам, ми кажа дека. Ти кажа? Да, ми кажа тогаш колегите. Ама прво беше во коментар стоеше дека е Петар Милошевски.
па после се исправија од CNN. Јас го ги гледав вестите и клипот кога новинарот те најавува како Джейн Николовски, Джейн. Нели? Јане, Джейн. Да, да. Делува женско име и тоа беше навистина смешно и интересно. Да. Нормално нема да знае како се изговара Јане, американец кој работи за CNN, но беше на фантастично. Колку интервенции имаше тогаш? Ние победивме со 2-1, така беше. 2-1 победивме, јас мислам дека имав 11 интервенции. Така. Дојде некако ракометарска утакмица. Да. Така ќе му дојде. Не, одличен надпревар. Одличен надпревар. Тоа беше пред почетокот на квалификациите. Беше негде крај на мај, колку што се сеќавам, или почеток на јуни. Така имавме, тогаш имавме два пријателски надпревари во серија. Значи беше Еквадор на стадионот од Гетафе и игравме во Германија против Турција. И двата надпревари ги добивме со Еквадор 2-1. Со Турција бранеше Пачовски. Го добивме 0-1 над преварот, така да бевме во една добра форма над преварувачка, иако беше крај на првенството секаде и малку е тешко тогаш. Нели сите се на пауза, сите очекува дека има одмор, ние имаме собир за репрезентација, меѓутоа никогаш не е тешко кога имаш позив од селекторите кога играш за репрезентација. Интересно е дека тогаш игравме такви сериозни надпревари, пријателски, и Турција секогаш била голема репрезентација, Еквадор, репрезентација која играше на светски, која игра на светски првенства и е навистина во последно време сериозна селекција која на пример и во минатото светско првенство во Катар одигра во група со Холандија, Сенегал и беше навистина сериозна онака репрезентација што мене ми се свија кај тие јужноамериканци играат физикален фудбал. Сега не играме баш толку атрактивни и пријателски надпревари, нели можеби пример се последните два со Молдавија и со Црна Гора, но и во јуни играме со Хрватска и со Чешка, ако не се лажам. Веројатно пред тие нема големи... ни време сега. Нели, да, сега и со Лигата на нации, со Лига на нации ние во периодот кога е Лига на нации се играе пријателски надпревари так. И имаше прилика да закажиш пријателски надпревари со било каков противник. Не било лесно за ние како Македонија со тој рейтинг кој што го имавме да закажиме со некоја европска велесила. Меѓутоа тогаш луѓето кои што го раководеа фудбалот во Македонија се трудеа да обезбедат квалитетни противници за да едноставно да знаеш на кое ниво си со таа репрезентација. Сега кога ги спомнавме пријателските надпревари, да, мислам дека и ти бранеше со Шпанија тука на отворањето на градски кога се реновираше тоа на превар 2-0-2-3. 2-0-2-3, да. Тогаш имаше на од прва да ги видиш тие звезди на Барселона, го споменавме Гвардиола претходно и Чави и Иниеста и Давид Вилја и Фернандо Торес. Тогаш Шпанците дојдоа буквално со она најсилна генерација што има. Со фул состав и ние одигравме едно прво полувреме неверојатно. Извонредно прво полувреме. Поготово на тој надпревар блесна Пандев. Горан Пандев. Неднаш два пати го измеша Пујол, па и Реина. И така натаму се сеќавам Илчо Наумовски играше на тој надпревар. Имаше, мислам, и асистенција на еден од головите на Пандев. Така да, селектор беше Мирсат Јонус на тој надпревар. Одигравме прекрасно, извонредно прво полувреме. Каде што не дека Шпанците немаја шанси, меѓутоа има неколку удари кои што ги промашија, има неколку шанси кои што не ги искористија. И второ полувреме, па некаде, ја мислам, до 70 минута веќе беше решена ситуацијата. Некој ќе каже, абе види, не беа на максимум ниво Шпанците, јас не разбирам како е тоа. Значи, јас не се сеќавам некогаш на утакмица да не сум бил на 100 на 100, без разлика дали е пријателски или првенствена. И кај нас во фудбалските кулари, знаете, нагазија малку Шпанците и одма не решија за 25 минути. Нагазија, да, ама се погоди. Вториот гол беше офсайд, Териера даде еден еврогол кој што да. На третото повторување на телевизија луѓето го виделе кај отишта, јас лично не ни видов кај заврши таа топка. Кој ќе го кажувам, ова се смесите, вика. Многу си искрен, викам, јас не можам да лажам. Владко Костов после натпревар вика, Јане, кај влезе, вика. Викам, Владко, не видов. Како викам, не видов. Затоа треба да ти речем тука беше, не беше, јас тргнав назад на голаут. Тргнав децата да ми дадат топка за да изведам голаут. Дам топката в мрежа назад. Така да во секој случај убави спомени, убави надпревари, силни противници, прекрасна атмосфера. Да се надеваме дека репрезентацијата ќе има уште поголеми, подобри резултати и поголеми успеси. Репрезентацијата секогаш е болна тема, особено за македонската спортска јавност и можеби некако, барем јас лично мислам дека можеби премногу
трагично ги сваќаме некои порази или некои лоши надпревари, да речеме, на репрезентацијата, иако во последно време немаме толку многу лоши надпревари, да бидеме реални, но со оглед на квалитетот што го имаме во моментов зборувам, дали гледаш дека можеме да ги повториме они успеси од пред неколку години кога стигнавме нели оној бараш со Грузија, па пласманот на европското, па второто место во квалификација за светско првенство, баражот, победата со Италија, поразот од Португалија, дали може повторно да се повторат тие резултати и дали повторно можеме да добиеме играч како Горан Пандев кој ќе ја влече таа репрезентација, која ќе ја турка напред, бидејќи знаеме дека нема да имаме, сега можеби лошо ќе звучи, нема да имаме секогаш 11 елитни фудбалери кои ќе бидат стварно во големите првенства и ќе играат сериозни улоги во своите клубови, но ќе имаме секогаш четворица, петорица, петмина кои ќе прават тоа јадро на таа репрезентација. Гледаш ли светла иднина? Тоа ми е попросто да речам прашањето. Јас се вратам на првиот дел од прашањето. Значи, кога Горан Панде се откаже од репрезентација, во разговор со пријатели, нели, нормално фудбалот е секогаш актуелна и атрактивна тема за разговор, јас тогаш му кажав, му реков една реченица, че видите сега колку Горан Пандев значи за оваа репрезентација. Значи, не го мислев то само играчки. Играчки, да, Горан Пандев значеше секогаш како дел од репрезентацијата, како наш најдобар и најквалитетен фудбалер во историјата на фудбалот. Меѓутоа, имаше еден друг за мене многу поважен момент од онај удел како играч на Горан Пандев, тоа е онај дел кај што Пандев беше лидер. Вистински лидер на цела репрезентација. Значи, лидер кој што сите, ама буквално сите, го почитуваа максимално и за еден успех голем како што беше пласманот на Европско првенство, мора и треба да се има еден таков лидер кој што ќе ги држи конците во своји раце. Значи, сите бескрајно го почитуваа Горан Пандев и се знаеше кој е главата и кој е газда во репрезентацијата. После заменувањето на Горан Пандев малку се измешаја работите. Дали да биде Ристовски главен капитен, најавторитетен, дали го има потребниот авторитет над сите, дали ќе биде Барди тој кој ќе биде капитен, па тој ќе биде тој кој ќе биде главен и кој ќе биде најавторитетен. И тука, јас мислам дека тука е мал проблем. Тука е мал проблем сега за овие последниве неколку и надпревари и еден одреден период. Ние немаме вистински лидер во тимот кој што ја има таа мојш да ја дигни репрезентацијата и да ја држи сплотена како што тоа го правеше Горан Пандев. Може би тие лидери, сум зборувал често и со тренери, но и со играчи, може би тие, и во сите спортови важи истото, дека тие лидери се појавуваат природно, дека не може некој да одлучи денеска или тренер или селектор да каже, еве, ти ќе бидеш капитен, ти ќе бидеш лидер. Барем, јас лидер мислам дека тоа, да, се раѓа и тоа природно доаѓа само тоа од екипата. Лидер тешко се ствара. Не можеш да го створиш. Многу е тешко. Ако ги нема тие карактеристики и способности лидерски, ако не го поседува потребниот авторитет, тешко можеш да го створиш. Лидерот сам испливува на површина. Лидерот, екипата го кажува кој е. Не можеш ти сега на сила, сега Јане ќе биде, ако Јане нема квалитет, и ако нема такви лидерски способности, ако нема харизма, да може да ги држи на куп сите играчи, е промашена работа. Значи, треба во ова ситуација да пробаме да го створиме тој лидер, ако веќе внатре во репрезентацијата не се осеќа кој е тој кој што е способен да ја води репрезентацијата, треба да пробаме да го створиме. А на оној последен дел од твоето прашање, дали гледам светла иднина, сигурно дека да. Сигурно дека да, ние имаме добри фудбалери. Ние како народ во Македонија сме многу критички настроени и многу сме ригорозни према таа селекција и према таа репрезентација. Прво што сите фудбал разбираме, значи имаме 1.400.000 тренери во Македонија кои што одмоја кажуваат тактиката требало формацијски да биде вака или така или онака, и многу тешко се одлучуваме после негативен резултат да дајме поддршка. Да речеме, чекајте сега, поготово ние фудбалските работници,
како одва и да чекаме да се направи некој проблем, за да го впериме прсто во тренеров, во председател на федерација, во други, трети луѓе кои што се врзани таму. Да, критики мора и треба да има, кога е за критика, меѓутоа ние како едва и да чекаме нешто да се случи за да почнеме да критикуваме. Не, понекогаш треба и ние од страна да дајме свој придонес за да репрезентацијата излези од некаква си криза во која што би се нашла или се најдува. Пак ќе кажам, имаме добри репрезентативци, добри фудбалери и мислам дека ќе тргнеме кон подобро со репрезентацијата. Многу битен е моментот дали се тие стандардни во своите клубови. Имаш еден период каде што имаш играчи кои што нема минутажа во клубовите, а беа стандардни во репрезентација и тоа не би требало да се случува по сите критериуми, затоа што во она време кога ние игравме, најважен критериум за да добиеш повик во репрезентација беше да биде стандарден во клубот кај што играш. И тоа беше поидовна точка за тоа кој ќе биде избрани за репрезентација. Сега гледам малку, не дека тогаш немаше одделни случаеви кај што не бил стандарден во клуб, па бил за репрезентација, меѓутоа сега некако го затворивме кругот на репрезентативци и играле, не играле се тие кои што ќе го носат теретот на репрезентација. Сакаш да кажеш, од помалку број на репрезентативци ги бараме оние вистинските репрезентативци. Точно така. Дали моментот на оние успеси на репрезентацијата малку направија лажна слика за вистинската реалност на македонскиот фудбал? Дали оние дуели, она победа со Италија, па и победата со Германија, па и релативно одличниот надпревар бараш со Португалија, тој пораз таму во Порто, па и ќе речам можеби некои луѓе се пристроги околу нашиот настап на европското првенство, иако мислам дека бевме солидно настапивме, можеби со малку поголемо искуство и ќе можевме да чепнеме некој бод. Дали можеби имаме сега малку од тие успеси направивме малку лажна слика дека нашата репрезентација е сериозно квалитетна и дека секогаш треба и мора да се бори за тие места кои се високи, иако лично мислам дека имавме солидни квалификации, иако завршивме на четвртото место, гледаме дека три репрезентации од нашата група играат на европско првенство, нормално Англија и Италија како гиганти и Украина ги добија ние два бараш над превари, се покажа дека тие дуели со Украина можеби и се клучни зашто Македонија не стигна до тоа трето место. Клучен беше над преварот овде со Украина. Да, 2-0-2-3. Што било, зошто и како, има кој да си ги анализира. Има кој да се ги анализира тие работи. Видете, она што ни се случи како пласман на европско првенство беше за нас една еуфорија, еден неостварен сон на сите генерации кои што настапувале за ова наша репрезентација. Сигурно дека имавме квалитетна репрезентација, игравме добро, меѓутоа имавме многу среќа. Значи ние да не забравиме дека нас Гибралтар не пласира во бараш. Со тој нерешен резултат, мислам дека беше против Ерменија или како беше, за да дојдеме ние да бидеме први во група, иначе немаше да бидеме први во група. Иначе немаше да бидеме први во група. Одигравме солидни надпревари против Косово и Грузија. Не дека бевме доминантни или дека Бог знае што направивме, меѓутоа во тој склоп на околности некогаш треба коцките да се поклопат. Ние викаме Господ да стави рака дека ние треба да се пласираме на едно големо надпреварување. Критиките беа огромни за нашиот настап на европско, затоа што сите верувавме дека можеме многу повеќе. Сигурно дека имало пропусти и од организацијски или не знам раководен план или не знам како, затоа што можевме, сигурен сум дека можевме многу повеќе да направиме. Не дека ние бевме очаени или дека Бог знае колку лошо се представивме, меѓутоа тој таа репрезентација има поголем капацитет и можеше да одигра многу подобро. И после, поготово после тие, ние сме имали изолирани позитивни резултати, изолирани случаи. Значи Англија, Хрватска ја победивме, кој беше 5-та, 6-та, 7-та на FIFA рейтинг листата. Сме одиграли нерешено. Значи секога сме ги имали тие изолирани случаи, меѓутоа ние немаме континуитет на добри резултати. Нас ни фали континуитет на добри резултати.
Тоа го немаме. На што се должи тоа? Да си направат треба анализа. Луѓето кои што се во федерација, селекторот Боби Милевски и неговиот стручен штаб. И после тие изолирани случаи на добри резултати, сигурно дека и јавноста е многу построга. Не се ние ја поведуваме на Италија во Палермо и ние очекуваме дека во Португалија, во Порто, Португалија ќе ја сомелиме, нема проблем, ние сме сега веќе велесила фудбалска станати. Ја победуваме Германија и се очекува да бидеме први во групата. Да. Он ма растат апетитите. Кај нас јавноста е многу, многу желна за добри резултати и за успеси. И на тоа се должи тие преголеми очекувања. Иначе блесниме ние со еден резултат вон серијски и одма сме први во група, се пласираме, готово. На први опорас одма следува разочарување. Не бива за ништо да се смени селекторот, да се смени председателот на федерација. Одма одиме од крајност во крајност. Од една е уфорична атмосфера каде што се сите поддржувачи на репрезентација и на федерација и на се, идиме на една катастрофално негативна атмосфера. Одма сите да си одат, одма на нови лица треба, репрезентативците не се тие квалитетни, толку ни е максимумо. Значи, одиме горе-долу со таа атмосфера. Јас секогаш ги споменувам како тие наши победи еве против Германија и против Италија. И што требаше да се случи сега? Серија да се расформира, ако изгуби бараш над преварот, сите Македонија да ги, во Палермо, сите да ги смена. Бундеслига да не постои веќе, да се смени од корен се во Италија. Се, градоначалникот на Палермо да се смени, и тој е крив што се изгубило утакмицата. Значи, кај нас тоа би се случило. Вие, ако се сеќавате, кој беа реакциите после поразот против Андора. Да, се сеќавам. Тогаш јас мислам дека бев единствен кој што настапуваше во македонско првенство и мислам дека само јас се вратив од цела делегација. Другите, другите фудбалери заминеа секој по своите клубови. Имаше коментари за колку пари ја продаде Македонија? Јас не сум заминал во Иран да играм фудбал, сум заминал за да се скријам од актуелната ситуација, да не се зборува за мене, затоа што ние сме ја наместиле утакмицата и така натаму и така. Јас се изнаслушав приказки тогаш, меѓутоа, знаете како, последна таква брука фудбалска, мораш да бидиш воздржан од секаков повратен коментар на се она што се коментира за и околу тебе. Мораш едноставно си примуран, затоа што стварно беше за срамота брука невидена. Губиш од Андора, од една селекција која што... Мислам, имавме уште еден циркус со Андора, ние 0-0 на градски 0-0, после тоа. Се сеќавам, јас бев тогаш во Техеран и ја гледав утакмицата. Онај дел кај јужна беше замрзнат. Замрзна тоа. Мислам дека бев на тој надпревар, беше февруари, беше страшно ладно. Јас ја гледав на телевизија, на сателитски канал во Техеран. Оне дел кај што од јужна трибина паѓа сенката, да, тука беше замрзнат и беше невозможно да се игра, меѓутоа за јавноста наша тоа не е оправдување, нели? И за нив беше замрзнат, кај нас одмодиме, и за нив беше така, и за вас беше така. Ама друго ако се браниш со 10 играчи у... Ете, така, околу значи, 60-ти. Андора ни има два пати направено голем циркус. Јас за среќа моја на вториот циркус не бев, бев на овој поголемиот во Андора и мислам дека и на два пати беше и Драган Канотаровски селектор на и на едната и на другата. Да, да. Мислам дека беше првата така. Првата сигурно, затоа што со Холандија тогаш првата беше сигурно. Беше, нели, првата беше сигурно, пошто бев и јас таму, да. мислам дека и на вториот надпревар со Андора беше. Небитно, не дека, да. Не го кажувам дека јас го впервувам прстот, така, дека Канотаровски е виновен за поразот. Нормално, прво вината е кај кај фудбалерите, па после кај сите други. Нема да те задржувам уште многу, бидејќи имам доста прашања, особено за македонски фудбал, но може би македонскиот фудбал сега за јавноста и не е толку атрактивен и актуелен. Сакам да те прашам за онаа размена на дресови помеѓу фудбалерите. Голманите си разменуваат дресови. Имаш ли некој голман со кој имаш разменето дрес и ти стои се уште во рамка? Или некој фудбалер евентуално? Имам со фудбалери не. Никогаш не сум барал дрес од фудбалери. Јас многу ретко барав и од голманите. Mm-hmm. Јас кога ќе им кажувам на сите и на мои пријатели и на познаници дека мојот дрес од Македонија ми значи многу повеќе од на било кој голман од било која репрезентација во светот, вика ти нешто имаш проблем. За мене моите дресови се многу позначајни од дресовите кои што ги имам дома.
а ги имам разменето, најмногу имам со, пошто и сум пријател личен со Бутина и со Плетикоса, а имавме во тој период неколку надпревари против Хрватска, имам дресот, го сменив со Робинсон, и тоа го сменив дресот, се начекавме двајцата кај судиите тука да се поздравиме и така натаму, и баш бевме едно до друго. Прв пат јас да побарам дрес, викам да ги смениме, вика, ако може внатре, вика, во тунелот. Да, англичаните некако се... Не, јас ја видов причината после зашто Робинсон сакаше да го смени дресот внатре, во тунелот, затоа што кога се соблече внатре, беше колку што сум јас сега. Аха. Некој 6-7 кило имаше вишак дечкото и најверојатно не сакаше да... Да му ја гледа бруката на стадион. Да се покаже пред цела Англија. Туку сакаше да... Ако ништо друго, барем само јас го видов, не го видоја другите. Вистински, јас, честно, се разочарав од тоа што го видов тогаш. И дечкото после тој период и го снема. Нешто не направи некоја... После Лиц, не знам, не се сеќавам каде бремеше. Не знам и јас. Јас тоа што го видов, како голман, како професионалец, тој во тој период беше професионалец кој што заработува милионски суми. Да, во Лиц беше... Милионски суми. Значи, ако може еден професионалец да си го дозволи она што тогаш јас го видов кај него... А остана некој фудбалерот или голман со кој сакаше да смениш дреса, не успе? Не. Не? Еден дрес ми пропадна, овде со Холандија, Ван дер Сар бранеше за Холандија, и јас од внатре се облекувал на, не знам, некој го зе дресовика, да, јас ќе поидам да го сменам со Ван дер Сар, мојот дрес не го добив, од Ван дер Сар не го добив, значи го изгубив мојот дрес, а не добив ни од Ван дер Сар, ни повратно ништо. Така да, моите дресови си ги чувам уште од моите први настапи за репрезентација, уште кога беше ФАСАМА, не ФАФАМА, и ми се многу по-драги, и моите дресови знам каде се, а дресовите од колегите со кои што сум ги сменувал, не знам кај ми се. Од играчите против кои си играл, кој најмногу ти има импресионирано? Бидејќи спомнавме со репрезентација играча против Холандија, Англија, Шпанија, кој играч најмногу ти импресионира, како да речеш, ова е неверојатен? Не дека нешто сум анализирал посебно кој ме воодушевил. Само значи, топка да не влезе во гол. Кога ќе поминиш над превари со сите тие такви звезди, не можеш да одвоиш никого, значи би ги издвоил нормално како квалитети и како авторитети Чави и Ниеста, или Дејвид Бекам, Руни, Хески, Лампар. Има многу кои што би ги, да кажем, еден Лука Модрич, Едуардо и така натаму, и така натаму. Значи, се фудбалски звезди, фудбалски големини, кои што ставија голем белек во фудбалска Европа и во фудбалскиот свет. А се однесува како фудбалски величини на терен? Сигурно дека да. Да? Сигурно дека да. Зборува дека Дејвид Бекаме беше доста джентлмен на теренот. Беше така? Господин, против Македонија? Господин. Во права смисла на збори. Не случајно е Дејвид Бекам тој што е. Затоа што не е само делот од играта каде што е топката, него е делот за и околу терен и надвор од терен, значи Дејвид Бекам е институција. Значи институција. Разговараме за една фудбалска величина која што и ден денес е актуелна и секогаш привлекува внимание каде и да се појави. Неинтересна е приказната за него, бидејќи го гледав и на Netflix документарецот, не знам дали имаше шанса да го гледаш. Дејвид Бекам нели секогаш делуваше некако како подценет фудбалер во фудбалска смисла, како квалитети, дека не е толку талентиран, дека се вади на изглед и на седо тој, иако јас мислам дека во Манчестер Юнайтед играш прв тим и да бидеш капитен за изглед, и на Англија. Манекени со изглед од бира футболер, да, со ама, изглед, тешко дека да, ќе успе неговото да ниво да го достигне. Така, но кога го гледав документарецот за Дејвид Бекам, ми стана многу една друга, еден друг дел од неговиот професионален живот ми стана многу јасен. Тоа тој што го истрпи, по они црвен картон 98-ма светското првенство со Аргентина, осмина финале, кога доби црвен картон со Диего Симеоне, они дуел кога го подчукна и сите тие работи, што истрпи Дејвид Бекам во тој период кога се врати во Англија и кога играше за Манчестер Юнайтед, денеска не гледам фудбалер што ќе го истрпи тоа и ќе го надрасне. Ако го гледаш документарниот филм, ќе
сватиш дека тоа не може секој да го издржи. Буквално на секој стадион каде што играше со Манчестер Юнайтед, свиркан, пцуен, заканувачки писма, тогаш немаше социјални мрежи, но имаше писма, не знам, Юнайтед во клубските простории по илјадници и илјадници писма секој ден со закани, со се и се што. Медиуми 24/7 пред неговиот дом, пред тренинг камп, пред сите. Таков притисок, такви навреди и една сезона ја играше во Манчестер Юнайтед без да побара да биде сменет, да не игра, да му треба време да се одмори или психички не е подготвен да игра, туку не. Играше, се докажуваше, стана капитан на Англија. Затоа е Девид Бекам. Затоа не е Јане, Петко, Трајко, него е Девид Бекам. Затоа што може да се носи со се што се случува околу него. Ние имаме кај нас во Македонија, гарантирам јас, фудбалски величини кои што не може да се носат со авторитетот кој што го ужива во Македонија, во Европа и во светот. Арнама не е Девид Бекам. Значи имало такви случаи како овој што кажа ти, меѓутоа човекот сигурно дека кај нив тоа функционира, кај нас да кажи се ја чудам на психијатар, че рече ти дечко, не си вред нешто. Нели луѓето користат психолози и психијатри за да се подобрат себе си. За да остани барем на исто ниво тој психолошки момент, да не падне психички, да може да игрува надпревари, да може да се носи со ситуацијата. Дали што и како правил Девид Бекам, јас не знам, меѓутоа ова што кажуваш ти е дека се изборил со таа ситуација и ја надминал таа ситуација и кариерата му отиде во нагорна линија после тоа. Што значи дека психолошкиот момент е многу битна работа и многу е битно да можеш да се носиш со секоја една ситуација која што ќе се случи во кариерата и во живот. Јане, ќе го завршам тука нашиот разговор. Мислам дека бевме доста интересни и имавме инсајдерски информации, особено за тие надпревари Македонија, Андора и Македонија, Холандија, кои може би јавноста не ги знаеше предходно. И се надевам дека сега... Ги знае и тоа многу добро. Да. Што имаше и слики на редниот ден. На редниот ден имаше слики од спорт. Во спорт, пошто влегува и фоторепортерите од спорт внатре во Уранија, се погоди тука и Наум Петревски, мој многу добар личен пријател, и имаше вистински циркус. Во позитивна смисла, вистински циркус. Така да јавноста е многу добро запознаена, може би овие помладите не знаат што се случувало, а иначе љубителите на фудбалот кои што пратеа фудбал во моје време точно знаат што се случуваше. После надпревара со Холандија, затоа што после надпревара со Андора сето низносни се изваде нас. Среќа може би што тогаш беа сликите кај што се лепа пари на музиката. Среќа немаше социјални медиуми тогаш. А ако имаше социјални мрежи, ќе беше уште поголем циркус. Тоа ќе не ленчуваја. Јане, уште еднаш ти благодарам и се надевам дека ќе разговараме повторно во официален капацитет за успеси на македонскиот фудбал и пред се ти посакувам многу успехи со победа. Се надевам дека ќе изборите обстанак во втората лига оваа сезона, се надевам на подобри времења на победа, се надевам дека победа повторно ќе се врати и во првата лига и ќе биде една фудбалска институција во македонскиот фудбал како што била во минатото. Ќе го посакам истото и за ривалите, и за Пилистер, и може би Беласица повторно да се врати на македонската фудбалска мапа, да биде го споменат и Батеване во еден претходен, во денешната емисија, во едно претходно прашање. Се надевам дека македонскиот фудбал ќе се врати на оние стари славни времиња до пред 20-тина години, кога имаше публика на трибините, кога македонскиот фудбал, домашен фудбал, имаше фудбалски репрезентативци кои го носеа националниот дрес, и се надевам дека македонската репрезентација најмногу ќе има профит од ова возкривање кое го сакаме од македонскиот фудбал. Јас искрено се надевам пред се дека она што е најблиско и што сега ми се случува, дека со победа ќе остварим обстанок во втора лига. Ако ништо друго, барем за тие деца да имаат следна сезона каде би играле фудбал. Да не се доведеме во ситуација тие деца да играат третолигашки фудбал, кое што нити го заслужуваат, нити е пак нивно ниво. Тоа е една работа. Втора работа, искрено се надевам дека репрезентацијата ќе се врати во еден победнички ритам. Тука би требало сите да дадеме свој
придонес, не само да критикуваме, секогаш има и простор и време и место за критики. Нормално кога резултатите се негативни, се надевам дека ќе дојдат подобри денови, дека ова репрезентација ќе го исполни она што му е желба на Ели Фелмас. Да игра уште на едно големо надпреварување или европско првенство и дека ќе дочека со оваа репрезентација да игра и на светско првенство. Јас се надевам дека Ели Фелмас во неговата репрезентативна кариера ќе го дочека тоа и дека сите ние заедно пак ќе се радуваме на успесите на нашата фудбалска репрезентација. Искрено се надевам јас. Јане, уште еднаш ти благодарам. Ти благодарам и тебе.